Здраво на сите, добродојавте на каналот Хладилница анализи и типови. Еве во уште еден подкаст, денеска сме четврток. Денеска нема нешто многу надпревари за играње, што би се рекло, за типување. За вас одбравме само 4. Започнуваме од Грција, Суперлига, каде што на програмата се игра 16-тото коло. Од 18 часот се среќаваат екипите на Атромитос и Кефисијас. Атромитос е 8 со 16 освоено бодови. Гол разлика 18 дадено 27 примено, додека пак Кефисија се наоѓа на предпоследното 13 место со само 11 освоено бодови. Гол разлика 16 дадено и 34 примено. Атромитос на домашен терен оваа сезона игра многу добро. На претходниот надпревар против Олимпијакос дома ремизираше 0-0, а во 14-тото коло го победи Панатенаикос со 3:2, додека пак екипата на Кефисијас на последните 3 надпревари има 3 порази. Од Офи Крете нагости со 3-1, кај Панетоликос 3-0, кај Волос 2-1. Атромитос е поквалитетен тим и според табелата и според моменталната форма, мој тип би бил единица. Се селиме во шпанската Ла Лига, каде што на програмата е 19-тото коло. Од 19 часот и 15 минути се среќаваат екипите на Севиља и Атлетик Билбао. Севиља е на 15-тата позиција со 16 освоено бодови, гол разлика 23 дадено и 25 примено, додека пак Билбао се наоѓа во горниот дел на 5-тата позиција со 35 освоено бодови, гол разлика 34 дадено и 19 примено. Севиља оваа година игра многу лошо, дури може да се каже дека мака ќе мачат за да остварат опстанок. Во претходниот надпревар нагости загуби кај Атлетико Мадрид со 1:0, додека пак кај Гранада нагости победи со 0-3, потоа следуваше дома загуби од Гетафе 0:3 и загуби во Лигата на шампионите кај Ленс со 2:1 нагости, додека пак Билбао оваа година игра стандардно добро. На претходниот надпревар на домашен терен го совлада Лас Палмас со 1-0, дома го совлада силниот Атлетико Мадрид со 2:0. Овдека мислам дека ќе имаме погодоци и мој тип би бил 3+. Од Италија тамо се игра купот, се игра осми на финалето. Од 21 часот се среќаваат екипите на Јувентус и Салернитана. Јувентус оваа година се бори за шампионската титула, за скудетото во првенството и мислам дека овдека на домашен терен ќе го победи овој надпревар и мој тип би бил единица. И последниот надпревар е од шпанската Ла Лига, каде што рековме се игра 19-тото коло. Од 21 часот и 30 минути се среќаваат екипите на Лас Палмас и Барселона. Лас Палмас се наоѓа на 9-тата позиција со 25 освоено бодови, гол разлика 15 дадено и 15 примено. Значи многу слабо дава погодоци и има цврста одбрана, додека пак екипата на Барселона се наоѓа на 4-тата позиција со 38 освоено бодови, гол разлика 34 дадено и 21 примен погодок. Екипата на Лас Палмас во претходниот надпревар загуби нагости кај Атлетик Билбао со 1:0, додека пак на домашен терен ремизираше против Кадис 1-1. Екипата на Барселона во претходниот надпревар на домашен терен ја победи Алмерија со 3:2, додека пак нагости кај Валенсија ремизираше 1:1 и во Лигата на шампионите нагости загуби кај Антверпен со 3:2. Значи овдека Барселона мислам дека ќе го добие овој надпревар и мој тип би бил тим 2+. Ако имате вие ваш некој тип, може да оставите во коментар. Ова беа моите типови за денеска. Ставете лайк, ставете сабскрајб, поздрав и се најдобро.